Денес започнаа со работа велешките кафулиња и објектите за храна. Владата донесе точно утврден протокол според кој треба да се водат сите угостителски објекти на територијата на целата држава. Првенствено, објектите работат со ограничено работно време од 8 часот наутро до 10 часот навечер. Вработените во угостителскиот објект кои послужуваат задолжително носат заштитни маски и зачестено одржуваат хигиена на раце. Екипата на телевизија Здравкин денес беше на терен. Констатиравме дека во градот Велес капацитетите на објектите уште во раните утрински часови и преку текот на целиот ден беа исполнети со луѓе кои што после цели два месеци го вкусуваат првото кафе на летните тераси од угостителските објекти. Во сите објекти се спроведуваше целосно почитување на протоколите. Поставено е дезинфекционо средство на сите маси, како што се залага протоколот, при што во сите објекти во Велес има поставено растојание од 1,5 или 2 метри меѓу масите. Од друга страна, во одредени локали може да се забележи еден надреден кој што менаџира со гостите и ги упатува каде да седнат, но заедничка слика за пофалба е дека сите вработени се соодветно заштитени и вршат честа дезинфекција. Дали велешани целосно се опуштија заедно со олабавувањето на мерките на владата и какви последици ќе донесат мерките за укинување на забраната за движење и отворањето на угостителските објекти? Останува да видиме во наредните денови според бројката на ново ковид диагностицираните на територијата на градот Велес, како и на нивото на целата држава. Од Министерството за внатрешни работи пак најавуваат зачестени контроли и казнувања за непочитување на мерките донесени од страна на владата во пресрет на корона кризата.